Најдобро оценетите службеници лани во администрацијата нема да добијат награда од една бонус плата. Оние пак со најниски оценки, две години поред, нема да бидат избркани од работа. Одредбите од Законот за државни службеници, кои предвидува казни, парична награда и отказ, од 26. јануари не се во сила. Преку оценувањето на јавниот сектор, не се добивала јасна слика за ефикасноста на службениците. Тоа беше механизмот со кој што фактички се вршеше притисок врз вработените во администрацијата, но имаше некои многу небулозни ситуации. Согласно старите одредби од законот, најслабо оценетите 5% од вработените во одредена институција мора да бидат казнети. Имаме ние институции со мал број на вработени, 5, 6, 7. Што значи дека дури да сите добро извршуваат својата работа, еден од нив ќе мора да биде казнет како ефект на оценувањето и се создаваше многу лоша атмосфера, многу лоши меѓучовечки односи помеѓу самите луѓе кои што треба меѓусебно да се оценуваат. Солидаризирање и договарање меѓу вработените бил начинот на кој административците меѓусебе се оценувале. Формата на спроведување на законот била запазена 3 години наназад, иако законското решение уште на стартот покажало дека нема да даде позитивен ефект. Чисто субјективно, и тоа не се само моји проекции, решението е крајно репресивно и контроверзно. Во затворени средини, како што администрацијата, не може да воведувате парабола на успех како начин на мерење на учинок, затоа што прво вработените немаат простор, како во приватниот сектор, на слободен надпревар да се истакнуваат кој ќе биде во најдобрите 5%. Што ги прави толку исклучителни? А од друга страна, што правите со тие кои што се завршуваат целосно работата и не влегуваат во најдобрите 5%? Што се тие? Само умерени, а се се завршиле. Направивме мини анкета по случаен избор во јавни предпријатија во Крива Паланка, Гевгелија и Битола. Дали јавните службеници биле оценувани и наградувани? Одговорите покажаа дека некаде воопшто не се почитувал законот, оти никогаш не ни се оценувала администрацијата. Некаде редовно се тестирале, а некаде само лани го сториле тоа. Преку системот за оценка на ефикасноста се проверувале административците, во согласно со рамковниот договор, кои специјално доаѓале на работа само за да се тестираат. Тоа се 1600 службеници, кои според Министерството за информатичко општество и администрација земаат буџетска плата, иако не доаѓаат на работа.